Залудно работи, залудно не седи, е поговорката на Таип Сабри од плачковичкото село Јунузлија, кој сиве овие години е овчар во село Радање. И во време кога сите бараат дополнителна работа и можност за поголема заработувачка, тој речи си приватно со пасењето овци заработува сосема доволно. Со почнувањето во 7 часот наутро па се до приквечер, тоа е заедно со стадото на отворено, и кога е топло и кога е студено. Но мора од нешто да се заработува, вели Сабри. Сабри се викам Таип Сабри. Од село Јунузлија сам, тука работам у Радање кај вас, кај Џовеир. У таа фамилија, овчар сум, 6 месеца веќе тука сум цело лето. Работен сум кај ним за пари. Або тоа тешко е, да речеме, за сите тешко е. Тоа овчар да денеска да се овчар, ама се парите битно, парите се плакат луѓето поштено, се плакат и има добри пари, цени, мислам. И оние сега спремен газите, оние не се благодарни, мислам, од млекото, од сирењето, од јагнињата, што не се благодарни, оние не... За откуп. Да, за откупо. А ние, што сме овчари, мислам, тие пари, они што не плакат, на ним тешко е малку. Планините и пасиштата, од една страна, знаат да бидат добри за менталното здравје, но од друга страна и опасност, кога станува збор за дивите животни, кои од глад знаат да се спуштат и на пониските места. Па сабале од 7 вечер до 8. Дека се ги виде од Радање, кога ги изнесете навака, до дека ги се пасет? А овците, те тука у реката, у Козјачката река. А во ние треба да речеме летно време има за ним. Зимното си, зимото ранат се оние сами, да речеме детелина купуват, жито купуват, ранат се, храната се со пари. Лето, зима, нонстоп ли се пасат? Да, лето, зима, нонстоп се пасат. Па зимото повеќе да речеме по шумата, шумата. Шумки? Да, шумки, да речеме ако нема снег, скараш, да речеме, онодуваш по тоа, по смириките, по дека нема снег пасат, има травичка некаде, со тоа. Еве да се шетате, мислам да ги шетате сами овци, они да пасат, треба да имате и заштита, некој кучиња, некој такова. Да, треба да има. Има ли кучиња? Има кучиња, имаме кучиња, да речеме. А и животинките прават проблеми, да речеме, вуците и прават проблем. Има ли вуци, дали се виде? Има. Те пред една недела тука на еден му давија 3 овци. Имам видено, ја некне пред 2 дена. Упадна ми овците горе на ридо. Упадна ми на овците, ама кучињата беа со мене, бранија со кучињата и ги бранам. Од бранија ги? Да, од бранија ги. Секако и ова работа бара многу внимание, бидејќи 450 грла не се лесно пасат на отворено, а Сабри вели дека овцата знае да биде паметна повеќе од човек. 450 има. Моментално? Да. Мојата сурија, да речем, ја шо ги како паса. Како знаат они дека треба да застанат, дека треба да одат напред? Еве, моментално вие ги застанат? Епе, сега треба со ним да се заминаваш. Да речеме, те они сега одат, треба ја да стасам на ним, полек пред ним, а да ги сопрам, да ги бранам, па да ги врнам, па да ги пазам од животинките. Иако е, еве, животинка, а сепак разбира? Да, разбира. Ако е овци, ама он од човек побаво разбира. Колку е питома ли е овца? Да, питома е. Оно се, да речеме, он те пасе трава, ние викаме, ама он се одбере која сака таа трава си пасе. Она. Овчарството е едно од најстарите занимања во светот. Постои во сите делови на земјината топка и е важен дел од сточарството. Поради се присутноста на занимавањето, многу вероисповеди и култури имаат символични или метафорични упатувања за занимавањето овчар. Например, Исус е нарекувал себе си добриот овчар и старогрчките митологии ги истакнувале овчарите како Ендимион и Дафнис. Ова символика и овчарите како ликови се во средината на овчарската книжевност и уметност.